Почитувани, продолжуваме со вечерашното издание на Самовистина. Како што веќе знаете, наши вечерашни гости се господата Тони Неуновски и Агим Јонус. Господин Јонус, пред рекламниот блок го слушнавме излагањето на господинот Неуновски, кој што повеќе зборуваше од аспект на тоа дека актуелната владеачка гарнитура донела штетни договори, алудирајќи нели на преспанскиот договор и договорот за добрососедство со Бугарија, ја спомена тука тиранската платформа околу вордингот на изборите, но пак во тој контекст колку очекувате да биде експлоатирана тема ова со преспанскиот посебно договор со кој што се надмина, знаеме, спорот со Грција околу името. Но и се откочија нели процесите за НАТО како прво, и јас како прво ќе си останам самиот себе си должен ако не му одговорам. Ако повелете, ако имате нешто да реплицирате. Затоа што бев малку засегнат од една работа. Ако се вратиме на 15 на минути назад, јас реков дека муницијата за купување гласови, симпатии и така натаму и така натаму, базирани врз национал романтистички елементи, не проаѓа повеќе. Мене, тоа може да го разбере само некој кој што носи исти чувства како мене, и мој размислување како мене, тоа не е срам, тоа е демократија. Нели? Мене, евидентно, многу веќе ми смета тоа. Ама ние македонците, ама ние македонците. Што сум ја? Зато ти рекове сум марсовец. Значи, сркаме иста чорба, господин Неуновски. Јадаме од исти танир. Живееме во исто секојдневие во кое што гледаме на андроидите колку е загаден воздухот во Скопје. Современа Република Македонија, административно, некој ни наметна да се вика Северна, современа Република Македонија, значи е една асамблеја од луѓе во кои што, за жал, такви луѓе, тоа е она што сум должен да ви го кажам морално, е тоа што мене ми пречи, вие го рековте, вие вашите, ние нашите. За мене вие како македонец сте мој човек. Македонците се мои луѓе. А за жал, јас или ние, не сме ваши. И тука завршува тоа дека еднаш за навек мора да се погреба таа теорија. И јас сум граѓанин на Република Македонија Северна, поново, но емоциите во мене го велат тоа. Република Македонија. И тука завршуваме со тоа. Да, апропо преспанскиот договор. Значи, јас да. Разбира, укажам само на фактот. Не, укажам дека преспанскиот договор и бугарскиот више... договор се однесуваат на македонскиот народ. Ама добро. Таму не се зборува не се за албанските јунаци. Господине, мислам дека... Нас Гоце Делчев ни го зема, а на вас не ви го зема... Нас Ашим Шаља ни го зема. Ајде, друга тема да свртим. Таму преспанскиот договор добро, се однесува... Ми сега да нас не оштети, не вас. Што мислам? Тебе никој не те оштетил. И како не можете да кога ни го зема името и идентитетот значи, и историја? Значи, да не се не конфронтираме, така. Немам намера. Да, па јас немам намера. Да не се конфронтираме, меѓутоа никој никому ништо не земал. Ајде да се вратиме. Кому тоа вас? На македонскиот народ. Значи, нашата македонска национална историја не ја зема. Јас му припадјам исто на тој македонски народ. Албанската историја не ја зема. Во преспанскиот договор не се однесува на албанскиот идентитет. Не бугарскиот договор, ти... ама чека, мастики за жвакање не проаѓаат више. А чекате сега, вие сега сакате сериозно да навлеземе во најсериозно, ама вие не сте демократ. Значи вака сега. Ако ти интересира што мислам, пушти да зборам. Не, добро, може само на кратко да ви укажам. Ајде на кратко па господине, значи, Јорус да се искаже. Преспанскиот договор го зема македонскиот национален историски идентитет. Абе, не албанскиот, не турскиот, не српскиот, не ромскиот. Абе, тој ти ја спаси државата, договорот, човече. Не е точно. Тој ја уништи мојата држава. Но, е уби твојата емоција, значи, а не држава. Направи разлика. Пази, он ја уби твојата емоција. Договорот со Бугарија ги зема македонските национални херои. Не албанските, не српските, не турските. Бегам од оваа тема. Крајна приказ, така, значи, јас сум засегнат од тие договори како припадник на македонскиот народ. Еве, управо си скидам капа. Ајде, ваше. Добро, крајна приказ, така, не разговарале тие теми. Ако добро, мислам, имавте можност и кажавте, повелете се, господин Јунус, да се вратиме на... емисија мора да кажам дека... Да се вратиме на предизборието. Ме прекидаш. На предизборието, не ме прекинувам. На предизборието и на вордингот околу преспанскиот договор. Преспанскиот договор, сакал Нејкел, мора да биде една од клучните теми за дискусија во предизборието. Зошто? Затоа што имаме два елемента, повторно. Првиот елемент, вели, ние сме напредни, ние немаме стереотипи,
Ние сметаме дека ова е единствениот начин да се спаси државата и ние мораме ова да го направиме затоа што звецкањето на оружјето над Балканот, повторно, доколку почне да се цепкаат државите, ќе не однесе во бездна. Тоа е западна, значи пропаганда. Плашење, волкот го плашал јагнето со што, тоа што му се смеело до згора. Е сега. Втората е, ако видиме дека опозицијата во моментов, ете така, олицетворена во ВМРО, во најголемиот дел, во минатото, се базираше на тезите, какви што ги декларира господинот Науновски, кој е разочаран от тоа исто ВМРО, за кое што не сметам дека, ако има 300.000 перманентни, стални гласови, тоа не значи дека има 300.000 будали внутра. Немајте, таму има прекрасни луѓе, таму има учени, паметни и така натаму. Они се жртвани на врхушка, која што сама со себе си разчистува. Не се, да се вратиме на темата. Ако се сеќавате, преска реков, многу е тешко да се биде реален. Преспанскиот договор беше единствениот излез за да дојдеме на ниво на кое што сме дојдени, а тоа е НАТО и отварањето на условите за преговори со Европската Унија. Ако земеме во предвид дека ние и немаме некоја надворешна која знае каква политика, туку дека од осамостојувањето до ден денеска само следиме нешто што мора да го правиме, ако сакаме држава на 21-виот век, тогаш на некој начин опозицијата треба да биде срекна, што во периодот додека тие нешта се случува, не беше на власт. Зошто? Ако земеме инфинитивно, значи, како инфинитив, наредбено, да ги гледаме задачите кои мораше Македонија да ги решава, то беше токму тоа. И кој ке беше во тој случај велепредавникот? Према тоа, зато и велам, сметате дека е сега полабаво околу вратот на опозицијата, затоа што не се запати со решавање на проблем. Ако Груевски беше доведен во ситуација на ЗИД, сакаш држава или ќе го подпишеш договорот? Пазите, тоа е сериозно. Нели звецкаше во Воетерот дека ќе ни ја дела државата, дека ќе ни направат такви блокади по кои што сами ќе се распаднеме, не ни треба никој да не распадне нас. Тоа беше подкрепено со пропаганда од албанската страна дека во тој случај има федерализација. Чао, отиде Македонија. Значи тоа беше еден политички амбиент подкрепен со неверојатна PR. Ова и за кој период зборувате за да видиме кој ќе ни ја дела државата бидејќи нас. Чекајте, ајде не се правите така мутави, вие сте новинар, ве молам. Да, добро. Значи многу добро знаете што зборам јас. Значи, тој период мораше некој да го одигра. Зоран Заев имаше таа храброст. Го одигра се тоа. Но Зоран Заев не е цел СДСМ. Што сакам да кажам? Во минатото, во 11-те години на владење на ВМРО, имбибирањето, медицински израз, што значи навлезено во сите можни пори, на ВМРО беше максимална. СДСМ плачеше аман, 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 аман и една маса од народот која почна да ги играа веќе грешките и така натаму. Еве се смени, сето тоа се смени. Меѓутоа, за да бидеш успешен, не е само да следиш туги наредби. Кога велам наредби, многу груб збор е наредба. Значи, во политиката и јазикот на политиката вели дека овај, доколку вие треба да зависите од мене нешто, јас најуредно ќе ви укажам или ќе ве советувам. Јас не ви наредувам, а изборот е ваш. И знаете, тоа е оно, како волкот која дошла овој црвенка па кај него и знаеше зашто се толку големи очите. Да знае зашто ми се толку големи очите. Значи, што сакам да кажам? Уште еднашка да не бидам неразбран. Имаме неверојатно лоша ситуација. Во која смисла? Во која што? Секое е обвинување еден на друг. Е беспредметно. Зато и реков преск, имаме ситуација во која што и двата султаната во активниот момент, во актуелниот момент, се и позиција и опозиција. Нивните прекупукувања со... Сакате да кажете добро уиграни, така? Не мога. Па, кога треба... Да, и сега. До што дојдовме? До која ситуација дојдовме? Во предизбори е тоа. Користејќи се и се што,
Да бидат тие два султаната како две жени, комшики, на два балкона, која се гаѓаат со чорапи и кои се гаѓаат со компири и се обвинуваат која е по-чесна, а која е по-нечесна. Нема чесни и нечесни во овој актуелен момент. Во овој актуелен момент Македонија има само една задача, а тоа е да изфилтрира, да промовира луѓе кои што со самиот почеток на преговорите со Европската Унија, кој ќе се деси најверојатно, достојно ќе ја заслужат задачата на градење на една современа европска држава. Ниту еден премиер нема да биде успешен, популарен во народот, од кој ќе ги почнеме преговорите, од проста причина. Не е он крив. Дали ќе биде Заев, дали ќе биде Мицковски, кој год да е, Ашим Шаља да биде премиер на Македонија. Тој ќе треба да го соочи народот со тој адаптационен период кон Европската Унија, во која што ќе мора да отпушта многу луѓе од администрација, ќе мора да скратува буџети, ќе мора да дава отчет, ќе мора да покажува дека она што Европа го бара од нас, ние го исполнуваме, а тоа е драстична промена на секојдневието политичко. Така, ме некој се моли Бога што побрзо да почне тоа, затоа што тие што сакаат и правда. Меѓутоа, така ќе и падне популярност и на било кој еден следен премиер. Апсолутно, и на било кој политички субјект. А народот, само уште една реченица, кој што освен што се буса у груди, Гоце Делчев дали бил бугарин, дали бил македонец, или... Добро, да, така. Молам, аман да не... Аман, Гоце Делчев не ти купуе патики. Се едно, не сакам патики, сакам Гоце Делчев да остане оно што било. Еве ти го носи си го дома, уреди. Благодарам. Е, сега, само една реченица за мене. Ајде, уште една реченица. Значи, нас ни требат стручни луѓе. Извинете, ако сум ја повикан овде кога зборувам како аналитичар, макар само наречен, ако емисија е само вистина, јас морам да го изнесам својот став. Не ме интересира како се викаш. Не ме интересира кој си, што си, од кај си. Дали си стручен? Дали ти можеш да бидеш добар судија? Дали ти, како лекар, кога ќе дојдам кај тебе, ќе ми поставиш права диагноза? Јас сум граѓанин на Република Македонија. Граѓаните сите тоа го очекуваме. Ама од кого? Од кого? Од сите што се нели во администрација, во здравство, во судство, во ова, сите очекуваме. Кој не сака да имаме професионалци? Во однос на прашањето, јас мислам дека овие избори, скорешни, на 12-ти... Од два збора, сакам здрава држава, бре човеч. Ке уште од сега можеме да ги карактеризираме по две битни работи. Првата работа, која што веќе ја споменав, според моје мислење, е тоа дека нема битна разлика помеѓу СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ. Значи, едните и другите се целосно доминирани, целосно зависни од ЕУ и од СД политиките, што значи дека ако преспанскиот договор нели го склучи СДСМ, ВМРО-ДПМНЕ го прифаќа апсолутно и не направи ништо за да се спротистави. Реално, освен по некоја символична реченица, но тоа е очигледно лицемерно и обид само да се привлечат така наречените нели патриотски гласови на нивно конто. Тоа е веќе прозирна игра. Имаше и американската амбасадорка да не се замајува јавноста. Значи, и како што гледате, ВМРО-ДПМНЕ не ни изборуваат веќе за преспанскиот договор, за сите погубни значења и консеквенции кои што се содржени во тој проклет текст. Тие зборуваат за субвенции за земјоделие, за малини, капини, за некој патишто Битола, Прилеп и глупости. Значи, тоа не е доволно за македонскиот народ, не одалеку. Македонскиот народ сака да си ја врати својата држава. Да. Ама каков реален живот? Нема реален живот без тоа. Тоа веќе го кажа. Втората работа, драстично симнување, исто и за бугарскиот договор. Значи, нели го направи СДС, а потоа видовме снимка каде што овој Мицковски зборува, почна да зборува на бугарски со Бојко Борисов и да вели то дека се прифаќа нели така натаму. Значи видете, останува фактот во однос на култура, елементарна култура. Добро, во однос на двојазичноста, тиранската платформа, значи имате СДСМ разговара и коалицира со неколку партии на албанците, албанското мазество, се едно. Сметате за сега што се договара вака сега, не, да, добро, не, ова сакам да го кажам, значи има потврдени информации, снимки, нели вести. Сум ги прочитал и сум ги видел како ВМРО-ДПМНЕ разговара со овие со беса, со било сами мислам дека сика. Да има слика во ресторан како седат, јадат, пијат. Со зиени села, партијата на села се во официјална коалиција на локално ниво во Гостивар и во Дебар. Значи на локално ниво се во коалиција. Локално, но се едно. Со Дуи, ја знаете онаа слика, сигурно сте ја видела. Таа е автентична.
со во Пазедина се Тимчо Муцунски и оној Николовски, како Мицковски се гушка со Али Ахмети и дава изјава дека тој е мудар политичар од кој што може да научи многу. Што сакам да кажам? Во моментот за жал. Кај се намотата во тоа? Не, добро, не, не, значи друго зборувам сега. Значи сега во оваа ситуација македонскиот народ има ли избор? Кога едните го направија, другите го признаваат. Едните го направија бугарскиот, другите го признаваат. Едните, не знам, прифаќаат двојазичност, другите исто така прифаќаат. Еве, Неуновски, кој е изборот? Нема. Има, и втората работа. Има мали партии кои што нели застана за не, платформата бојкотирам. Колку се тие мојкни, еве, одјаме меѓу граѓаните? Нема, малите партии, за жал, заради реди се причини, ова, да, добро. За тоа била, вака значи, сега. Која е нивната мојки пред, пред малите партии, народот, пред граѓаните? Малите партии, за жал, има таму партии кои што, мислам, за среќа, всушност има таму партии со добри македонски национални политички програми, ТМРО на Шехтански, например. Има едно движење на млади дечки од кој што имав среќа да запознам неколку мира, баш ми беше чисто задоволство, околу бојкотирам кој што сакаат да направат граѓански листи, така натаму. Меѓутоа реално гледано, малите партии заради редица причини, понекогаш и заради не знам влијанието, намереното влијание деструктивно во смисла на нивно обединување политичко, немаат можности и нема да направат ништо нови избори, тоа сум за жал повеќе дубина, но втората карактеристика е исто многу битна. Такво спуштање на нивото, на политичкото, на политиката, на принципите на политиката, како што има деновија, односно овој период, не се случило ме зачини овие 30 години. Значи, сега не се зборува за суштествените, клучните проблеми на државата, туку се зборува за што рекол Милошовски за Заев, Заев за Спасовски, или како да ви кажам, не се зборува за проект, не знам, за хидроцентрала во Берово, нели, во МРДПМН, обнова на Македонија. Каква обнова? Нема Македонија. Што ќе обновуваш кога немаш држава, луѓе? Немаме држава. Како вие можете... Не можам да ги разбирам ти луѓе, кога што не разбират каква трагедија нас ни се случи. Како некој ќе рече, рече фаталистички. Ама не е фаталистички. Ама не е фаталистички. Еве сега, како која, која земја, која како територија ќе влезе во НАТО сега? Сега? Да. Како? Еве која земја сега за неколку дена или за две недели, за три, за месец, чие знаме ќе се издигне во дворот на јас, НАТО? Јас вака сега. За НАТО има територија. Не, ова може би звучи песимистички, но јас колку што можам да знам, или според моите скромни познавања и анализирања, читање и така натаму, следното го имам подамна веќе сознаено. Дека во клучни геостратешки светски центри Република Македонија не беше предвидена да постои во на неасновска, туку во на 1991 форма. И тоа го направија од 2001, ни го сменија уставот, а сега ни го сменија повторно и не до крајчија. Дури мислам дека се сомневам дека дури и во ваква форма, како Република Северна Македонија, двојазична и така натаму, дека дури и ваква е предвидена да постои на геостратешките мапи, но дури и да постои, таа не е нашата Македонија. За оваа Македонија, не се, за Северна Македонија, двојазична, без историја, не се бореа нашите македонски јунаци. Не гинеа. Имате право на такво размислување. Јонус, последните две минути за вас во емисијава. Еве, преспанскиот договор, кој ќе го користи како избор на вредност? Толку отидовме во непотребни дискусии. Непотребни се. Мислам, што ја освен, мислам... Дали очекувате валка на кампања? Најави премиерот на техничката влада. Не вие, мислам, што очекувате, анализирајќи сцената. Иако Државната изборна комисија рекоја дека све ке нели следат што се случува на теренот. Збора. Какво очекување на валкана кампања? Таа веќе Таа е веќе валкана. Тоа е прво. Второ. Валкана кампања, колку и да е валкана, има свои правила. Има свои лимити од аспект на чување на туѓо достоинство, од аспект на чување на туѓа приватност, од аспекти на многу нешта кои што елементарниот кодекс обштествен не смеа да го рушат. Првиот член на германскиот устав вели: достоинството на граѓанинот не смее да биде доведено во прашање пред ниту една институција на државата. Прво, прва точка на германскиот закон. Кој е црно достоинство кај нас? Што збориш? Тоа е едно. Второ,
Со оглед на тоа дека дојдовме дискутираме едно испад на сосема друго, овој ќе искористам значи комоцијата на собствениот имидж така малку писни јазик и ќе кажам после оваа дискусија само може да кажам ја чудим. Добро. Да. Дали може само на кратко една минута да концизно да кажам што мислам дека ќе се случи на 12-ти? Ја чудим. Само ако може кратко во неколку реченици завршена емисијата за тоа. Пред неколку години после долго трагање беше идентификуван изборен модел во кој што СДСМ ќе победи. Долго време се трагаше по тој модел, на крај се успеа во 2016-та, тоа се потврди потоа на локалните во 2017-та и на председателските. Таму СДСМ победуваше. Мислам дека ваква ВМРО ДПМР, кое што е практично спротивност на автентичното ВМРО, без национална платформа, без национални идеи, без реални политики, за реални проблеми на македонскиот мели човек, мислам дека ќе загуби нови избори, односно СДСМ ќе победи, што се разбира ќе биде голем проблем, затоа што оние негативни тенденции кои што секојдневно се интензивираат поради овие трите, поради платформата и договорите, ќе се интензивираат и не знам, не мислам дека ќе има светла перспектива ова... Молам ова... Два okay. Само еден збор. Сакате вие да типувате околу... Не, само победник. Сакам да му пренесам на почитуваниот соговорник една работа. Знаете каде е најголемиот парадокс? Тоа што... Јас, како припадник на етникум, кому се прокламираа гасни комори, жалосно е што сепак има малку повисоко мислење за ВМРО, отколку вие самите. Не, за ова раководство зборувам јас. Тоа е трагедија. Тоа е трагедија. Не, видете вака се. Јас кога зборувам за ВМРО, значи зборувам за пелното раководство. Ја не сум будал. И за нивните политики. Не зборувам јас за историјата, за парадигмите. Напротив, јас баш тие ги почитувам и тие се обидувам да ги наметам како актуелен политички дискус на новото раководство, кое што за жал тие не го преминуваат и со тоа практично самите себе си се оневозможуваат во изборна ТМРО. ТМРО. Што е ТМРО? Тајна македонска револуционарна организација. Тоа беше партијата на Шектарски. Чекай, тајна, правиш у 21 век, ало. Добро, завршуваме тука, почитувани. Благодарам што бевте дел од ова издание на Самовистина. До некое наредно гостување. Благодарности до гледачите за вниманието кое ни го овозможија и оваа вечер. Имајте пријатна ноќ, почитувани.